денес го имаме полугодишниот концерт, кој што секоја година го организираме по повод завршувањето на учебната година. 14 детски групи, колку што има во Кудилинден од Битола, ќе настапат на овој завршен за нив концерт пред почетокот на новата учебна година во септември. Како што кажав, 14 групи ќе настапат денес во 80-минутна програма. Наредно не очекува со главниот фолклорен ансамбл отворање на Битолско културно лето на 27.6. Потоа имаме настап на Илиндански денови. Очекуваме гости од Северен Кипар и од Будимпешта, како и новите две сценски постановки кои што ги спремаме за концертот во декември месец.